Интензивно се работи на изградба и обнова на целокупната патна инфраструктура во државата и во регионот. Ова на пресконференција го кажа денес од Штипскиот огранок на СДСМ. Денеска се наоѓаме на експресниот пат Штип-Радовиш, чија изградба е со вкупна вредност од 51 милион евра. Во моментов се работи на првата фаза во должина од 23 километри. Според динамиката на градежните работи, се очекува изградбата да биде завршена пред предвидениот рок во 2021 година. Изградбата на овој експресен пат и реконструкцијата на целокупната патна мрежа значително ќе влијат врз локалниот и регионалниот економски развој. Имено, овој експресен пат ќе придонесе за поголемо поврзување на истокот и југоистокот, со што ќе се подигне животниот стандард на преку 170 000 жители, а голема придобивка ќе имаат и над 12 000 фирми кои работат во регионов. Нова реагира од ВМРО-ДПМНЕ. Најпрво да ви се заблагодариме што со голем ентузијазам ги истакнувате проектите на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа, мораме да ве подсетиме дека патиштата од Штип до Кочени и Радовиш не само што си идеја, туку и стартната реализација беше започната од владата на ВМРО-ДПМНЕ. Со вашите фалби, повторно докажувате дека како што одва и успевате да го завршите автопатот Штип Миладиновци, кои се уште има аномалии, така и со спомнатите патни правци, кои очигледно е дека и до крајот на мандатот нема да успеете да ги финиширате. Но, граѓаните веќе ги прочитаа вашите лаги и манипулации. На наредните избори, пред нив, ќе давате отчет дали се занимавате со градба или рекет.